А минатата недела, еден од највозбудливите спортски настани или на англиски ивенти, беше и победата на Панче Игњатов од шаховскиот клуб Арпад Ело од Македонска Каменица, кој го освои првото место во дописен шах на еден светски турнир кој сакаше да остане анонимен. Од живописната северно-македонска Каменица, каде победникот е пречекан со овации, Менде Гибнатио. Еуфорија! Еуфорија е зборот што ми иди прв да го речам. До нас е таблата на која се играше легендарниот еуфоричен натпревар помеѓу Давид и Голијат или Панче Игњатов и Нурсебаев од Казахстан. Да погледниме. Од сите страни, Панче наш, голем маж, прво честитки за големиот успех на нашиот јунак и шампион. Честитки, честитам. Ако може за најмладите да објасниме што е то дописен шах. Порано кога немаше интернет, Вардар! се конвертираа потезите на даљина, на дистанца кога игравме, тој ќе мрдне потез, некој ќе ти го прати по писмо, ќе добиеш и ти ќе му вратиш назад. Ама тогаш поштите работеа. Ама и сега е динамично, интересно е. После добивам писмо, гледам, коњ на C7 ми стаел. А, викам, сега тука ќе видиш каков мат ќе ти дадам. И тука е, кралица ставам на A8, пишам, го лижам тоа, ја носам и шахмат, и тука и светски шампион сум. Го имавме Панчев, сега го имаме Панче. Кажете ми, колку е тешко да се биди врвен спортист? А, па ич не е лесно. Тоа се години и години припреми, по теретани, по пензионерски, пред кооперација, со точакот натаму нааму, по шалтери во пошта и све. Ама тоа е, еве, сега на крај гледате, сите се гордееме со мене. Абе, кажи кој те научи шах, бе? Ајде, бе, ти, па кој те научи шах? Па кој те научи шах? Па кој те научи шах? Еве, и градоначалникот не кани сите на вечера, ајде и ти, и ти. Така е. Ти не може. Треба да си касните. Заслужено е овај голем успех на македонскиот спорт, а воедно и на Македонски пошти, оти тие за среќа немаат загинато ни еден од потезите пратен по пошта. Потек по потек, наш Панче сега е на врво на свето. Тргнува, абе, кај ојте немам да трчам, ќе се растријам меѓу нозе. Види ги шо, еве, оти вака прајте, еве, човек. Види го онај, зеде се качи со нив, лајно едно. Тоа беше Менде, кој за последен пат известуваше од местото на злосторот. На сите ќе ни недостига овој тежок терен. Режија, што е со кадаров? Дај вратете на мене. Тодорче, врати на мене да не ти се вратам во минатото, генетиката ќе ти ја сменам.